на 15! Има острија, па да будеш са мном, кад излезем у град да нам сви задиве. Е, да си мало старија, па да будеш са мном, да си мало старија, па да нам се сви диве. Блажо, дек си разбираш. Е, шо работите вие тука, бе? Од дека дојдовте, бе? Слушај, воа е чешти Блажо, он е највисоко котиран моментално од сите од наши крај што се дојдени тука у градот, разбираш. Блажо, шо работиш, разбираш? Е, тука нешто и бројам вие што се пупките да видам колку ќе роде ваа година. Ти знаеш оти јас сум ираклија, тука у град се дојдени од дека јабуки. Мора вака една, две, три, пет пупки да испланираме родот за ваа година. Увоз, прелевмани, едно друго. Колку време не сме се виделе. Това е цацето. Кажи. Пита за невеста. Чекај бе, чекај бе, полека. Слушај, това е цацето, ти не си го видел од маленко, сега порасна, треба да го женеме, разбираш, па ти си така највисоко котираш, да му најдеме некоја работичка тука, да не може невеста да си најде. Ти, бе, цаци, многу си израснал ти, уште не си женат ти, бе? Не. Еми, шо чекаш? Сега ќе ти најдеме една работичка, ти ќе те оженеме за 5 минути. А девојка нешто, немаш ли сериозна врска, бе? Те ти кажи му, ти си кажи. Шо да му кажам, таа последната, остави го. Избега, пичка и мајче. Абе, не псуј сега, разбираш. Слушај, слушај, ќе те запослиме тебе сега. Јас ќе се јавам кај вие што сте тука, те ставиме тебе на царина тамо, да поработиш 6 месеца, дето да го гледам способност е, тај 500 000 марки тука да може утре семејството рад да го гледа. Море, Блажо, не е дето тај калибар за толку многу пари. Дај нешто потака, по некоја друга работичка, ако може, за помалку, за многу пара. Пита за момичка. Слушај, чекај бе ти. Чекај бе, момичката сама ќе се најде. Чекај, работа. Имам јас алтернатива, ако не е он толку тоа, ќе го ставим. Сакаш на помпа да работиш, бе? Ќе ставиме тамо на помпата, тенк со цревото тука, шо ново е, шо ново е, кој не видел, тука не видел, за 5-6 месеци, так, да се обезбедиш фамилијата утре, да не, шо се мачи дето, така ли? Море, Блажо, море, Блажо, би дето, прво, многу е слаба математика, разбираш. Второ, многу е наивно, разбираш, ќе го фана тамо, не го бива за такви добари, разбираш, како што прават. Дај нешто. Остави на мене ти и на тоа не, ќе најдеме алтернатива, бе, друга, бе. Сакаш ли, ќе оставиме тука у министерството кај мене, нека издава дозволи. Еден ќе дојде за ваа дозвола, ќе му бакне рака, 1000, 2000 марки, 3000 марки. Собере 2-3 месеца, колку ќе бора, да не се заебаваме тука, што ќе го мачам дете тука. Блажо, бре, това дете не е за таа работа, разбираш. Оно е скромно дете. Дај нешто ќе му најдеме за 200-300 марки месечно, да може да крпе фамилија, да гледа типа, разбираш. Така не може, бе, Ристо, бе, немој се. Оти, бре, Блажо, разбираш. Еми, за таква работа треба да има факултет. Е, треба факултет, разбираш. Јас кога говорам 15 години учи, учи како на магаре да говорам, разбираш. Најголемите селјаци и глупаци испод завршија држат места, разбираш. И работат. К15!